Знаете ли како дојде Facebook воопшто до македонците? Сега сигурно не знаете кој баш прв имаше Facebook профил, ама меѓу вас блокирате може би постои некој таков муабет за тоа како дојде воопшто Facebook до Македонија? Јас читам многу магазини специализирани за информатичка технологија и за она што се случува на интернет. Така што се што доаѓа во светот како новина, го дознавам од тие вестници и потоа се обидувам да го применам. И потоа тоа после известно време практично се расширува, не поради тоа што јас сум го направил, но доаѓа како информација од светот. Сега светот е глобално село, информациите многу брзо се шират и веќе и преку телевизиите, преку CNN, преку сите глобални мрежи за информирање многу полесно доаѓаат информациите и потоа ние ги прифаќаме. Меѓутоа Facebook е многу интересен затоа што овозможува една солидна и брза социализација, овозможува си направите интересен профил, да си ставите повеќе информации, фотографии. Јас го користам на пример за моите текстови што ги објавувам во вестници, да ги ставам линковите или целите текстови да ги дадам на разгледување и на интернет. И практично ми се чини тоа е интересно за нашата популација, затоа што може да си отидат да си разгледаат профил, да си се спријателат и практично ги зближува луѓето. Најдов некој поплаки на блогирите дека веќе MySpace не е во функција за промоција на големите рок бендови, на големите музичари, туку сега Facebook го заменил MySpace. Во што е приносна на Facebook во однос на MySpace? Јас имав и се уште имам и на MySpace своја страница, меѓутоа со користење сваќате што ви е попогодно како алатка, а MySpace беше повеќе како едно табло на кое што ќе ги наредите вашите информации, она што сакате да биде видено, меѓутоа немаше интеракција. Со појавата на вебот 2.0, практично со една брза комуникација и можноста на секој корисник да ги стави своите мислења назад, да ги испрати до вашата страница, Facebook практично го презема приматот и вие добро знаете дека секој може веднаш да искоментира нешто што сте поставиле, видео содржина, слика, текст, било што, и интеракцијата, бидејќи е доста брза, многу луѓе се наоѓаат постојано на Facebook како загрозени, и мислам дека само по себе го презема приматот. Имам чувство дека кој што сака може да постави на тие Facebook страници, значи од клипови со можеби не баш дозволена содржина, па разноразни анкети, разноразни постови, прашања, одговори. Неодамна се појави и разбранува светската јавност анкета што мислите дали треба да се убие Барак Обама. Мислите ли дека слободата на овој медиум отишла предалеку или треба секој да има право што сака да напише? Врска со слободата, тоа е тема која што постојано побудува дискусија. Јас сум застапник на тоа дека човек треба слободно, но и одговорно да ги практицира овие работи. Значи, постојат правила на однесување на овие платформи и доколку поставите содржина која што не е во согласно со тие правила, таа веднаш е симната. Дури на мене ми се случило некој спот што го направив, веќе од хоби правам видеоклипови и си ставам некои музичиња. Интелигентната платформа ја препознава таа музика и автоматски го симнува, бидејќи има копирајт, го симнува тој клип. Практично, истото се случи со за Барак Обама анкетата и веднаш беше симната и веќе има истрага и мислам дека ќе бидат казнети според она што беше кажано. Секој компјутер има своја лична карта, IP адреса, односно број и може точно се лоцира кој од каде пуштил одредена содржина, доколку на вистина не сте некој гуру во информатичката технологија па да се заскриете. И практично тоа е она check and balance, значи контролирање на слободата да не премине таа во анархија. Но по прашање на слободата, апсолутно сум за слободата и интернетот на овој начин на кој што денеска е поставен и како што брзо еволуира, дозволува вие навистина да ја грабите таа слобода и да се борите за своето гледиште. Има уште еден сегмент. Што е да се стисне на Google, што е да се побара, да се пребара, тоа ви го дава. Например, само е доволно вашето име и презиме да се искуца и веднаш излегува вашата биографија, вашата работа и сето тоа. Што мислите за таа достапност денешна? Дали е подобро живењето со тоа што може за секој да се најде се, или пак сметате дека нема никаква заштита на приватност? Па не може баш за секој да се најде се. Може да се најде повеќе за тие што повеќе работат и за тие што се поголеми активисти.
Нормално е да има некаква биографија. Ја мислам дека нема ништо тајно ако има дел од мојата биографија или она што мислам дека е биографски податок да биде достапно. Нормално, голем проблем е сега overflow, значи од сите страни има премногу информации и сега веќе треба човек да биде во состојба со својот апарат за критичко расудување, да ги одвои корисните од некорисните информации. Бидејќи практично сега до сега имаше проблем при истражување како да се најдат податоци, а сега секој истражување создава нов проблем како да се селектираат тие податоци. Но мислам за една нормално развиена особа со нормален апарат и нормален интелект дека тоа не е проблем. Филип, другото вела дека Facebook помага за дружење, помага за социјализација, за склопување нови пријателства, меѓутоа кај нас се соочуваме со уште еден проблем. Има раскинување на долги врски, раскинување на бракови, има најдов една анкета со податоци дека многу од приврзаните на Facebook го пишуваат името на стариот љубовник, на стариот партнер и така натаму и дека всушност настанува и разделба на луѓето, обратен ефект. Што мислите на оваа тема? Не би знаел конкретно, меѓутоа мислам дека е добар за пронаоѓање на стари пријатели, добар е и за создавање на нови пријателства. Ние живееме во ера на отуѓување на луѓето. Луѓето се повеќе се борат за своја екзистенција, се повеќе професионалното ангажирање им одзема добар дел од денот и практично немаат време за социјализација или немаат можност да ги сретнат сите оние луѓе кои што би сакале да ги сретнат. Вака со еден клик, со пребарување на одредено име и презиме, вие можете да стапите во контакт, да ги проширите пријателствата. Мислам дека тоа е нормално. 21. век е, замислите само Македонија да беше 5000 километри, како што се некои други држави. И замислите да сте се оделиле со некои другари од детството и никогаш не би можеле да ги најдете и ту физички да ги сретнете. Вака воспоставувате со еден клик контакт. Јас го поздравам тоа. Мислам дека доколку се користи одговорно, доколку знаете што сакате да постигнете, немате никаков проблем. Сега секој нус појави постојат, веројатно станува збор за случаеви кои што се нормални, дури и да го нема Facebook, се раскинуваат врски, се создаваат нови пријателства. А мислите дека отогеноста се надоместува преку Facebook? Преку тој начин на функционирање? Тоа е сериозно филозофско прашање. Дали отогеноста се надоместува? Може би и се зголемува, доколку тоа ви стане единствен начин на комуникација. Меѓутоа, ние имаме една среќна околност што